Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Среде неизвестноста за тоа како ќе се постави Бугарија кон преговарачката рамка и закажувањето на првата меѓувладина конференција на Северна Македонија со Европската унија, во 360 степени вечерва гостува Љупчо Георгиевски, поранешен премиер и лидер на ВМРО Народна партија. Интервјуто со Георгиевски доаѓа под водневното заседание на Заедничката историско-образовна комисија во Скопје, по кое копредседавачите Драги Георгиев и Ангел Димитров соопштија дека е постигнат мал напредок во однос на темите од средновековието во учебниците по историја, но и дека засега нема согласност за ликот и делото на Гоце Делчев. Дополнително договорени се уште една средба на комисијата до крајот на годината и уште 5 состаноци во текот на наредната година. Како рестартирањето на работата на комисијата ќе биде примено од властите во Софија? Дали може да биде елемент што ќе ги придвижи кон одлука да не го блокираат евроинтеграцијскиот процес на соседот? Ќе биде познато во следните денови и недели кои се сметаат за клучни. Тоа е период во кој се очекува активно да работи и дипломатијата. Што вели анализата на Љупчо Георгиевски на овие прашања, ќе слушнете во разговорот со него кој почнува по кратка пауза. Останете со 360 степени. Гледате 360 степени. Малкумина веројатно знаат дека Љупчо Георгиевски заедно со Владо Бучковски и Денко Малески е дел од бугарскиот објаснувачки меморандум кој беше испратен до земите членки на Европската унија како одговор на Софија за преговарачката рамка за Северна Македонија. Бугарија ги информира државните членки дека кога тој и другите споменати јавно зборуваат за поддршка во поддршка на заедничкото историско минато, се предмет на говорна омраза и оцрнувачки кампањи. Како ќе биде по вечерашното интервју на Георгиевски, ќе зависи од тоа што ќе каже како одговор на нашите прашања. Добро вечер и добро дојдовте. Интересен момент. Знаете ли дека вашето име е дел од меморандумот? Да, го видов малку подосно, иако не, нормално никој не ме консултирал. Што мислите за тој аргумент? Мислам, таму е... На ниво на фактографија е точен? Па, гледайте, на ниво на фактографија е точен и... Сега, последното, јас морам да кажам, сега поприлично одамна не сум бил предмет на таква, на таков напад, освен на Фейсбук, нели, обично, она традиционално што ви да напишам, доволи да напади во тој контекст. Меѓутоа, точно тоа го видовме на нивото на господинот Денко Малевски пред известно време, кога даде на изјава за таа близкост со Бугарија, дека беше навистина доста растргнат во македонските медиуми од повеќе страни. Сега, не знам дали веднаш да зборуваме за меморандумот или само за овој дел на меморандумот. Не, само за ова ве прашав, дали, да, дали бевте свесен дека и вашето име се споменува во меморандумот? Не, не сум свесен, иако, нели, во тој меморандум, така, според мене има доста и непријатни работи, има и недипломатски работи. И мислам дека едноставно некако беше вишок како документ во сите тие односи меѓу Македонија и Бугарија, нели кога веќе градиме пријателство. Мое последно прашање може да биде и последно, но еве јас ќе решам да ви го поставам прво. Што е вашата проценка? Дали Бугарија ќе се реши на тежок чекор, што ќе значи блокада на Северна Македонија во Европската унија? Гледайте, Васко, значи немам изворни информации, јас морам да ви кажам дека јас подолго време се обидувам што имам некои познаници, пријатели таму, а и планирам и доправа да одам да се обидам да создадам едно јавно мислење дека односно ќе се обидам да разбијам неколку тези прво таму. Еве да ги почнеме од овде. Првата теза е дека ако сега Бугарија ја пушти Македонија да оди напред, готово се е завршено со нивниот спор со македонската историја. Тоа воопшто не е точно, затоа што ние сме сведоци дека живееме сите во демократски општества. Значи, како што ништо не е завршено со историската дискусија, ако Бугарија сега стави вето, исто така нема да биде завршено, ако се постигне некаков договор, па да речеме не стави вето. Затоа што никој не може да му забрани на некој историчар, дали во Македонија, дали во Бугарија, дали било каде на Балкана, да пишува што сака и како сака.
Е, класичен пример. Класичен пример е со Грција. Ние направивме договор со кој официјално јавно се откажуваме од античка Македонија, но и тоа се уште имаш ти писатели, историчари, колумнисти кои плачат и пишуваат за таа античка Македонија. Значи, дури на формалната страна, комисијата која што расправа за тие прашања објави дека за до година договориле 5 средби. 5 средби, да. Што значи дека ќе останат прашања кои што допрва ќе се разговараат. Значи, како според... дополнување на оваа ваша теза. Да, значи, да. Историјата е едно отворено прашање. Според мене треба бугарската јавност да цени неколку работи, што и мене ми е жал што прво мораме да констатираме дека Македонија навистина беше многу затворена према Бугарија сите овие години и многу малку правеше за да се помести работата во правец на некаква еве приближување на таа историографска слика. Меѓутоа, жалната ситуација е сега што кога дојде една влада предводена од господинот Заев, која навистина декларира пријателство со Бугарија како никој што досега не декларира од македонските власти. Тука е господинот председател Пендаровски, кој исто така нон-стоп инсистира на тоа пријателство. Тука имаме дори еве променети ставови на историчари, посебно на председателот на комисијата Драги Ѓоргиев. Значи, имаме една атмосфера која вака толку позитивна никош не била во према Бугарија. И ние во една таква ситуација, односно, ние како држава, меѓутоа најповеќе нели луѓето кои се одговорни за овие состави, доживуваат сега еден малку удар кој едноставно малку им е ударот кој треба да го понесат натре во Македонија, нели зборувајќи за таа за тој нов поглед на историјата со Бугарија, а сега добиваат удар и од надвор. Така што јас сметам дека тие се неколку поенти кои мора да ја свати бугарската јавност дека ако сега почнат преговорите на Македонија со Европската Унија, ништо не е затворено. Тие понатаму можат да си ја раскажуваат нивната приказна. Дополнително што како земја членка имаат право да не блокираат кога сака. Уште 100 пати, ако добро разбрав, нели така. Значи, нивниот прочит на историјата со Македонија никој не го забранува, ниту пак ги тера да се откажат од нивниот прочит со... Иако е добро што повеќе теми да се затворат, нели? Тоа никој не го спори. Да. За да не се отвараат постојано понатаму. Дали правите разлика меѓу ГЕРБ на Борисов и да речеме ВМРО на вице-премиерот Каракачанов? Па гледајте, јас сега имам своје размислувања. Обично тука целата вина се фрла врз Каракачанов, така ни е тој некако стар клиент за удари кога треба да се удира. Меѓутоа, според мене, вака одат горе-доле работите. И БСП тука не е најавен во целата приказна. Тоа дали... е опозицијската партија, да поясниме за гледачите. Да, за... Сестринската партија на СДСМ и Заев. Да, точно така. Обично оди така приказната тие... Значи, јас се сеќавам кога беше оној спор... Дали во Македонија илинецкото стане може да се нарекува македонско, после што јас реагирав со еден текст во БГНЕС, да, така беше. Значи, прво, приказната почна со тоа што БСП ја отворија приказната како може македонците да го нарекуваат илинецкото стане македонско. И потоа се вклучија ВМРО и ГЕРБ да се тркаат сите заедно кој е по-патриот, за жал, на тоа прашање. Значи, вие не би ја свалиле, што се вели, целата вина на Каракачанов? Да, па не би ја свалил, затоа што и сега кој ги гледам овие, да речеме, мислам дека подеднакво се вклучени и БСП во целата дискусија, меѓутоа можам да кажам дека и во самиот ГЕРБ има едно крило кое е така, пак од своја страна се трка, па извините, не со ДПМНЕ, со ВМРО на Каркачанов, ВМРО, да, Банада, се трка со нив кој е по-патриот. Така што, абе, тоа е на некој начин балканска приказна, знаете, тоа сме го видели во Македонија, кога се докажуваме кои сме по-патриоти за некои прашања. И мислам дека на тој начин Македонија станува жртва, иако јас многу пати сум кажал дека сметам дека
И во Македонија истата приказна горе-доле па кога се однесува за Бугарија. Да, вие знаете цинично да забележите дека во периодот кога вие се обидувавте да ги отворите односите со Бугарија, 1999-та подпишувате заедничка декларација со Иван Костов, тогаш сте силно критикувано од тогашниот СДСМ на Црвенковски. Денеска ситуацијата е обратна, сега СДСМ е носител на тој прогресивен разговор со Бугарија, за жал, партијата јас која сум ја создал и кој сум учествувал, пак е носител на тој контрастав. Дори можам да ви кажам, јас и понатаму сметам дека во ВМРО ДПМН се уште, барем јас лично, може би не ги знам толку луѓето во Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа јас во составите на ВМРО ДПМН познавам многу луѓе кои биле многу храбри, кои зборувале многу отворено по прашањето на таа сега нели таа општа нели формула која веќе е прифатена, гледам општа историја со Бугарија, која дискутирале која било требало да биде пострашно. И сега навистина сум изненаден за луѓе кои знам како се однесувале и што зборувале во тој контекст. Сега прашање кога се во политичка веќе гарнитура, да. Свойство сега зборуваат обратно. Дори ќе ви кажам еден многу конкретен пример кој најверојатно ќе се препознае лесно, еден мој пријател кој барем 30 години беше доста близок соработник со мене. Пред две години се разделивме, тој отиде со ВМРО ДПМН на едно интервју пред 10 дена кога го прашуваат дали Заев сега ќе го продаде и Гоце Делчев? Да, вика Заев продаде се, вика сега, вика еве готово, вика ќе го продаде и Гоце Делчев на бугарите, баш со и такви реченици. А сега, ако треба да се чувам, да се соочуваме на масата на правдата, можам да донесам барем 100 луѓе кои ги убедувал истиот тој, како имаме ние заедничка историја со Бугарија. Е тоа е тоа кога некој човек ќе го ставите во партиска машинерија за да нели сега веќе критикува се што критикува неговата партија во тој момент. Ако Бугарија сака вистинско сближување и пријателство со Македонија и македонците, дали актуелниот пристап е вистинскиот пристап за навистина да стигнеме до тоа? Вие долго зборувате за тоа дека македонското општество е со години под влијание на српската култура, на српската музика, дека овде се уште е силна југоносталгијата и така натаму. И дека многу малку правиме во контекст со Бугарија. Да, но некако и Бугарија не успева културно да пенетрира овде. Паско, се сложувам дека, значи, кога има проблем или кога има кавга, дека треба барем две страни на некој начин да има. И во таа насока јас вината ја гледам и едната и на другата страна. Можеме нели да дискутираме. Факт е дека од оној договор меѓу мене и Костов, кој беше... 99-та, да. Тоа е 20 години, колку ќе му се... 21 година. Да. Македонската страна не направи многу за да се приближи кон Бугарија. Иако тој договор кој ќе погледнете сега, договорот за соработка, или сега кој ќе погледнете што е тоа што го бара Бугарија во најновите разговори, ќе видите дека е нешто минимално. Ние со тој договор требаше да бидеме само пријатели со Бугарија и ништо повеќе. И јас како политичар тога, сега како аналитичар, нели повеќе, иако нели не сум се откажал од политиката, сум го предвидел дека ние еден ден ќе се соочиме со проблемот со Бугарија и затоа сум сакал некои работи да одат постепено и евултивно да се движи работата за да се приближиме и да денес и да еден ден немаме да речеме такви удари кај што со земјотреси ќе ги решаваме проблемите. Значи со тој договор ние требаше едноставно само да бидеме пријатели, да градиме мостови, да почнеме таа комуникација. За жал, сето тоа многу бавно се случуваше. Кога сега, ја споменуваме, дозволете ми, заедничката декларација Георгиевски-Костов од 1999-та, неа ја карактеризира така наречената јазична формула. Вие, велите, го подпишувате тој документ, заедничка декларација на официалните јазици на двете земји, бугарскиот согласно уставот на Република Бугарија и македонскиот согласно уставот на Република Македонија. Тоа прашање до ден денес се провлекува. Истата формула искористена и во договорот за пријателство. Има ли според вас спор, реално отворено прашање, јазично прашање?
Па сега гледате, јас сметам дека со тоа ние го затворивме и после со договорот за соработка исто така тоа се потврди дека е затворено прашање. Бугарскиот пристап е дека до 2 август 1944 година постои само Бугарија, Бугари и бугарски јазик. Само да го завршам овој дел. Меѓутоа сега кај е проблемот? Значи што сега се воочува и што очигледно сега не знам со последната изјава на министерката за надворешни работи како да ретерира тоа прашање. Меѓутоа фактот кој не загрижува и мислам создаде тука проблем и тоа сериозен проблем, беше што во резолуцијата на нивниот парламент, така се нарекуваше резолуција на парламентот, и подоцна со меморандумот што го објавија, практично тие се вратија на некои позиции кои го напуштија тој договор за клаузулата што ја нарекуваме јазична, затоа што таму веќе вие и го немавте македонскиот јазик како официјален јазик, туку имаше само официјален јазик. Меѓу македонски јазик како официјален јазик според уставот и само официјален јазик има сериозна разлика. И тука мислам дека подоцна со како се вика со меморандумот, пак се отиде со една комплетна пак негација на тој јазик. Така што сметам дека тоа беше малку едноставно како менување на правилата на игра во сред утакмица, нели што се нарекува, затоа што сметаме дека тој проблем е затворен на тој начин. И со тој договор вие знаете се потпишани десетици и десетици договори меѓу двете држави. И никогаш Бугарија претходно не и правила на Македонија понатаму ни на меѓународен план. И одена сега тоа прашање го отворија на маса. Дали некој смета дека може би Бугарија... Дори тоа, се извинувам, тоа го нема ни во договор за соработка. Значи, тоа е како отпосле сега, отпосле да сака да го отворат тоа прашање. Не знам со кои причини и со кој повод. Некој смета дека може би Бугарија би сакала, еве да употребаме, да може би не најсоодветен термин, да тргува јазик за историја или обратно, но за сега нема ни такви јасни сигнали. Да, може би сега некои знаат повеќе детали, јас не ги знам тие детали. Што сакам да кажам? Значи, за жал, таа резолуција што беше донесена во Бугарскиот парламент ни направи проблем, ни направи нам проблем, ни направи на меѓу овие државните односи. Видите, факт е тука дека некако имам чувство дека нашата дипломатија тогаш тој период го преспа. Таа декларација се дискутираше барем 10-15 дена во Бугарија. Прво почнаа партиите, потоа отиде на влада. Мислам дека Министерството за надворешни работи на Македонија го преспа тој период. Според мене тоа заслужуваше тогаш итна посета да им се укаже дека ова не смее да помине во парламентот, дека е сериозно нарушување на договореното. И реално, вие кој ќе погледнете чисто правно, формално, меѓутоа и суштински, резолуцијата и меморандумот отстапуваат од договорот за пријателство, од духот и од текстот на договорот за пријателство и од договорот за соработка. Сега, ако можам да сублимирам врз основа на она што вечерва го слушам од вас, и предходно сме го слушале и читале, практично човек кој што овде се сметал за прилично отворен, пријателски настроен кон Бугарија, ве нарекувале и бугарофил, нели, смета дека тоа што како барање доаѓа од таа страна е премногу и дека е тешко заварање од било кого овде. Гледайте, јас тоа го споделив, јас бев и на интервју во Бугарија, им го кажав и таму дека ова се непотребни документи. И знаете што е целата работа. Значи, целата работа е што повторно ќе се вратам, сето тоа се случува кога со доаѓањето на Заев се случи еден нов дух во односите меѓу Македонија и Бугарија. На крај краишта, најмала работа се декларациите или што ќе биде напишено во историјата или што нема да биде напишено во историјата. Најважна работа се меѓучовечките односи, релацијата на луѓето, комуникацијата
А сметам дека со доаѓањето на новата влада во Република Македонија, токму тоа се почувствува Македонија. И сега, еве ќе ви кажам неколку примери што, да речеме, мене ми оставаат впечаток. Да речеме, оденаш не стана страшно, не се непријатели они кои взимаат бугарски пасоши. Едно време во државата, тие што взимаат пасоши, беа непријатели на државата. Оденаш стана тоа како еден нормален процес. Второ, вие ќе видите дека во соседна Бугарија има стотици, еве кога идете во Софија, има стотици македонци кои веќе работат во Бугарија. Некои се доктори, некои се во аптеки, некои се во најразлични бутици, во хотели. Значи, им стана на луѓето нормално да одат таму да побараат екзистенција, да не зборувам за оние кои одат студенти. И секогаш кога сум зборувал со тоа, со нив, тие секогаш рекле, никој овде никаков притисок не ни прави. И сега, одеднаш целата оваа атмосфера, јас мислам дека тие луѓе ги става во една многу непријатна ситуација и тие се чувствуваат незгодно што се сега, каде се, а сето тоа, да речеме, предходно беше нормално. Друг пример ќе ви кажам. Во последните 2-3 години имаше масовно примери, посебно во пограничните делови пред ковидот, каде што доаѓаат туристи од соседна Бугарија во Крива Паланка, во Делчево, во Струмица, едноставно во ресторант нарачуваат бугарски песни, музиката знае бугарски песни, им свири бугарски песни. Нешто што не се случувало во Македонија претходно. Значи, целата, да не зборувам и нешто друго. Да не зборувам и нешто друго што тие некако го подценуваат, меѓутоа мора да се каже, а морам да кажам тука дека тоа почне уште од времето на Никола Груевски, меѓутоа не поради политиката на Никола Груевски, туку поради политиката на директорот на архивот, покојниот Зоран Георгиев, кој почна на пракса сите книги да ги објавува оригинално, како што били издадени, да речеме. Зоран Тодоровски. Зоран Тодоровски, се извинувам. Зоран Тодоровски, да, се извинувам. И се направи на продукција, може би, стотина книги, каде што вие кои ќе погледнете книгите, ќе видите дека веќе нема фалсификати, нема интервенции во текстовите, туку, да речеме, ако авторот го кажува зборот бугарин, ке така е напишено. Да. Класичен пример е легендарниот со споменикот што му го свршија Кьосето, на кој толку многу се повекуваат домаровците. Вие кога ќе погледнете книгата спомени на Кьосето, значи напишена од самата него и после од која напишал уште 20 години, 30 години живеел, значи не е фалсификуван, а издадена во време на ВМРО, да помене таа книга, вие ќе видите дека Зандон Кьосето, тој не прави разлика меѓу македонци и бугари. Тоа е за него се една иста народна маса. Тој едноставно убивал србомани, убивал гракомани, меѓутоа тој себе се чувствувал дел од таа маса која била, нели, така наречен бугарски милет во тоа време. Исто тој човек бил десна рака и на Гоце Делчев, и на Даме Груев, и на многу други војводи, на Јане Сандански, на многу други војводи и познати комити од нашето революционно дело. Може би... сега, да. Тоа сега се случува, значи, сите тие работи се случуваат. И одеднаш сега доаѓаме, значи, имаме еден удар од нашите соседи, кои велат, вие ништо не правите, кај вас се исто како што беше порано. И сметам дека таа проценка е малку погрешна, затоа што навистина во тој поглед на отварање на македонската историографија, на таа близина со бугарската во минатото, во да речеме 500 година, веќе станува реалност и тоа не треба да се подцени. Ова е добар вовет да ве прашам. Кој е за вас Гоце Делчев? Да ги цитираме, можете во неколку реченици. Да ги цитираме. Призмата нова што е да ги цитираме, проблем. Да ги цитираме нашите највисоки представници. Вие ако ги следите на новите изјави и на Пендаровски како претседател на Република Македонија, ако ја цитирате, ако цитираме господинот Заев како премиер, претседателот на комисијата која раководи, целата таа нивната дефиниција за пријателството со Бугарија, гледате дека
веќе оди кон дека тоа е заеднички револуционер меѓу Македонија но, и Бугарија. Но како Бугарија да не сака да го прифати за доволно ова? Точно тука и јас чувствувам проблем и просто не можам да се начудам. Значи, очигледно и тука мислам дека веќе се работи за некои можеби суети на луѓето кои се во комисијата од бугарска страна, а не лични суети, претпоставувам научни суети, каде што тие гледаат една фактографија, меѓутоа не гледаат со која е македонската приказна која овде екзистирала 70-80 години и колку е тешко на еден историчар, на еден политичар, притоа премиер, председател на држава, да кажат дека Гоце Делчев е заеднички херој и на Македонија и на Бугарија. Мислам дека тие, како да ја немаат правата информација, која е нашата реторика по тоа прашање, која е македонската приказна и кој е македонскиот период, како да не сакаат да разберат дека до пред 3 години никој во Македонија тоа не смееше да го каже. Јас важам таму во соседна Бугарија како пријател на Бугарија, ви гледате и во меморандумот ме ставиле. Меѓутоа јас никогаш не сум кажал кога сум бил премиер дека Гоце Делчев е заеднички јунак на Македонија и на Бугарија. Значи, затоа што ќе ми растргнале тогаш во македонската јавност, нели? Сум кажал дека треба да ја преиспитаме нашиот однос према Бугарија. Сум кажал дека бугарите биле поголеми пријатели кон Македонија, колку што сака да ни ја прикаже, нели, југокомунистичката историографија. Сум кажал дека треба да ја минуваме, меѓутоа ваква изјава од типот дека Гоце Делчев е и македонски и бугарски херој, јас немам кажано. И сега на некој начин не можам, а она што е најинтересно, сметам дека и сон на бугарската политика долги години беше да добие таква изјава од македонска страна на високи политичари и историчари, кај што ќе кажат Гоце Делчев е заеднички херој. И сега одеднаш која има таа изјава, имам чувство дека сега не ги знам деталите, нели, на сите тие преговори, гледате, тоа е се обвиткано у некоја тајност, тоа што изегува како дискусија и вечера се надам дека нашле еден чекор напред. Тие не сваќаат, како да не сваќаат, што значи за еден македонски политичар да каже, чекайте, Гоце Делчев е заеднички јунак. И јас мислам дека дори тоа и тие кои, ако би го прифатиле, е вака како е на ваква дефиниција, не сваќаат колку ќе бидат растрнати македонските официални политичари и македонските историчари кои би го кажале тоа, затоа што вие гледате и тука постојано се појавуваат разни групи, писма, петиции, дека се распродава македонската историја, историја Македонија, идентитет, да. Дека го продадовме и Гоце Делчев и сето тоа. Да. Кога велевте и велите дека се залагате за преиспитување и за поинаков пристав во македонската историографија кон тој период, првата половина на 20-тиот век и кон целиот период. Да, и втората половина на 19-тиот век. Да. Дали сметате на пристап кој што вели дека до 2 август 44-та се било бугарско, а дека од тој момент почнува создавањето на македонската нација и тогаш е донесена одлука за кодификација на македонскиот јазик? Не се согласувам со таа позиција, меѓутоа има една друга ситуација. Васко, значи јас сум зборувал многу пати и зошто сметам дека нашите односи со Бугарија, со Болминатото, до одреден период, биле многу поблиски колку тоа што сакаме да го презентираме и дури не ми е јасно во демократски услови која значи сите целата литература и меѓународна, па дури и во Македонија, еве јас навистина кој сака да ја проучува македонската историја, навистина му препорачувам нека иде од македонскиот архив да ги земе сите книги објавени за македонската историја од во времето на Зоран Тодоровски. Еве. Нека ги земе сите книги, нека иде да си ги купи и кога ќе го чита тоа таму што гледа. Што гледа? Јас сега пред
гледа аргументи во кои што тешко можете да направите разлика што е бугарско, што е македонско. Точно така. Тоа е. И сега, значи, еве како што ви ја кажав, книгата на Кьосето. Значи, еден познат македонски комита, професор работник на Даме, на Гоце, на сето тоа, он кога зборува, он ја меша Бугарија со Македонија. Е сега, проблемот каде е? Проблемот не е само заради нели, тоа препочитување на македонската историја, заради тоа што ние сега треба да направиме договор со Бугарија. Проблемот е заради нас самите. Ние се одрекуваме од една огромна историја, историја, голема историја, богата историја, само затоа што врската со Бугарија таму ја гледаме многу јако. А дури се одрекуваме и од жив народ, кој затоа што, да речеме, себе си се декларира како македонски бугари. Е, прво малку за историјата. Значи, јас сега зборувам за таа историја што ја памтам од времето, нели, кога јас учев историја, средна школа и кога имав петка по историја. Македонската историја негде завршуваше горе-доле со убиството на Борис Саваров и Горен и Гавранов од страна на Јане Сандански и после имаше еден празен простор. Балканските војни во македонската историографија воопшто ја ги нема. Првата светска војна во македонската историографија ги нема. Зошто? Од многу едноставна причина. Затоа што целата левица и десница била на страна со Бугарија. Значи, тоа се јасни податоци кои ние се обидуваме со тоа што ги игнорираме, не ги зборуваме, да едноставно да ги премолчуваме, а се откажуваме од една сериозна историја која е толку богата што не може да се докаже. Во првата Балканска војна тоа е приказната на 15.000 доброволци македонци кои одат на Одрин, кои одат на Истанбул, во рамките на бугарската армија да се борат со турците. Тој дел ја нема, го нема во нашата приказна. Во Првата светска војна имате 11-та македонска дивизија, каде што има 30.000 македонски доброволци кои учествуваат заедно со бугарската армија. Целото ВМРО и левица и десница се во рамките на таа заедничка македонско-бугарска армија. Сега некој ќе каже што значи македонско во тој период. Ама гледајте сега. Јас тоа го толкувам на еден начин. Еве сега вака да се свртиме назад. Киро Григоров е првиот претседател на самостојна независна Македонија. Меѓутоа, ако сега некој седне да пишува книга на југословенски политичари, дали има право Киро Григоров да го напише како југословенски политичар? Абсолютно, има. Да. Затоа што тој бил во Белград, бил претседател на собрание, значи тој буквално си има право да се го напише, да го стави во манакот на југословенски политичари без и да спомне, може само да спомне дека е роден у Штип, да речеме, или нешто така. Е сега, значи, ние имаме разбирање за тие луѓе што биле југословенски политичари, а немаме разбирање за некои што биле заедно со Бугарија и граделе на заедничка историја. Е сега, проблемот и со живите луѓе, не само со... Значи, има такви делови, значи, било кој дел од македонската историја да го погледнете, ако го ставите контекстот, ќе видите дека фали по еден дел, фали по некакви делови кои ние не можеме да ги склопиме. Ќе ви кажам еден пример. Кога ќе го гледате второто заседание на Навној, значи Тито поканил од Република Македонија, од Македонија тројца луѓе. Методи Андоновченто како делегати на Авно, иако тие не стигнале, а Димитра Влахов и Владимир Поп Томов. Дали некој чул во Македонија за Владимир Поп Томов? Кој е тој фактор што е поканет на второто заседание на Авно? Не. Во исто време, велиме дека ВМРО Обединета е најпрогресивната сила меѓу двете сили војни во Македонија, кои први ја промовираат нели македонската нација, ја формализираат македонската нација. Дали знаеме дека главен човек, политички секретар на ВМРО Обединета, од незиното организирање до незиниот крај е тој истиот Владимир Поп Томов? Името не му го знаеме. Велиме прогресивна организација, која треба да кажеме против Ванчо Михайлов и против Тодор Александров, кажуваме
ВМРО обединета, тие били силата која се бореле за Македонија, а главниот човек, главниот, еве да речем, нели, не председател, затоа што партиските секретари се главни во комунистичките партии, ние не го спомнуваме. За живите влади... луѓе. Сега. Сакам да ви кажем, приказната е многу јасна, затоа што после 45-та година Владимир Поптомов, како многу други комунисти од тоа време, одат за Бугарија, остануваат во Бугарија и велат дека Македонија се срабизира. Како Венко Марковски, како Васил Ивановски, основачот на Нова Македонија. Основачот на Нова Македонија, Васил Ивановски, истата приказна. Човекот кој прв напишал македонска историја, 45-46 година ја напушта Македонија и оди во соседна Бугарија. Но сега проблемот е што сега овој пристап пак не врши работа. Да, не врши работа, меѓутоа ја сега ви спомнувам... сега за живите луѓе. Ајде сега за живите луѓе. Ние внатре во Македонија факт е дека ако некој се декларираше како македонски бугарин или нешто сака да каже како бугарин, го шиканиравме. Факт е дека тоа постоеше во Република Македонија. Мислам дека што е сега најинтересното во последните 2-3 години, го нема веќе тоа. И сега кога го нема тоа, се случува овој напад. Меѓутоа, факт е дека ние према таа структура на луѓе тешко се отвараме. Јас ќе ви го кажам примерот со МПО. Значи, Македонската патриотска организација, јас сум првиот политичар од Македонија кој ја направив контакт 90-91 година со МПО и се кјавате колку напади имаше во тоа време против мене. Во Америка и Канада. Да. Значи, ние, јас кога отидов, сега најверојатно тие се намалили затоа што тоа беа предвидно возрастни луѓе, имате Македонска патриотска организација која себе се декларираат за македонски бугари. 25 цркви имаше во Канада и во Америка. Што ќе беше проблем? Ние не комунициравме. Нашата македонска диаспора беше страшно да иде да се разговара со некој. Иако беше тоа интелигенцијата на македонскиот народ, тоа беа градоначалници на градови. Првиот едниот председател беше градоначалник на Форт Вейн, другиот беше пилот на армијата, третиот беше некој директор во Форт. Значи, тоа беше една елита на луѓе. Васко, зошто македонската јавност никош нема чуено дека режисерот на Рамбо и сценаристот на Рамбо е македонец? Дали некој чул во Македонија таква работа? И не само на Рамбо. Тед Кочев е режисер кој е номиниран за Оскар. Тед Кочев е човек кој има добиено златна мечка. Македонски бугарин, така? Тој е македонски бугарин. Сум читал интервју кај што вели мајка ми е од, не знам, од Егејска Македонија. Сум растил со идејата за Илинденското востание. Дори пишува, викам, имаме направено сценарино за Илинденското востание, за филмот. Меѓутоа, во исто време кажува, вика, во улицата кај што растевме, вика, јас вика, растев со македонски бугари, вика, оде во црква кај што беа македонски бугари. И сега, македонската јавност никош нема да чуе за тој човек. Зошто? Затоа што се декларирал за македонски бугарин, така? Значи, имаме ние проблеми, многу сериозни проблеми во тој поглед, и дефинитивно треба нешто да смениме во нашето однесување према таа структура. Личи дека сега има едно отворање, дека има една таква подготвеност, дел од тие работи да се менуваат, да видиме дали ќе биде на крајот и така, но еве да се вратам на политичкиот проблем. Вие искажавте една критика кон македонската дипломатија во периодот кога се носеа овие документи на бугарската влада и бугарскиот парламент. Имате ли забелешки и сугестии за нивното поведение сега? Што би им рекле? Што треба да прават во следните недели, бидејќи сега се крчка работата? Јас лично, може би и ова интервју да го користат, ако не ќе одам и таму да им кажам, сметам дека темпото со кое работи комисијата не е бавно. Не е бавно во однос на она што 80 години ништо не се случувало, нели, на тоа поле. И наместо сега да се остави работата во едно нормално работење, значи со ветото практично они може да ги прекинат сите врски во еден период да чекаме една нова генерација и тука и таму, па пак да се обновуваат разговорите. Сметам дека Бугарија, ако стави вето, ќе направи навистина еден многу лош чекор за заедните односи, а пред се за самата себе. Затоа што
повторно овде ќе нарасне антибугарското расположение, повторно овде ќе се даде простор за приказни дека Бугарија не ни е пријател, туку и не пријател. И сметам дека навистина тие структури кои сега се обидуваат да бидат патриоти по тоа прашање, едноставно треба да сватат дека со тоа што ќе ја пуштат Македонија понатаму, ништо не губат. Значи, ништо не е затворено, ништо не е изгубено. Целата дискусија продолжува понатаму. А дори напротив, еве да речеме, со цела тоа дискусија сега што се води во комисијата, луѓето има повеќе шанса да чујат повеќе работи што не ги слушале, а поготово што јас и забораваме на друга работа. Ако добро разбирам, комисијата вели дека за пет личности веќе е најден заеднички јазик, и тоа од двете страни. За Свети Кирил и Методи, за Свети Климент и за Свети Наум, за цар Самуил, значи е најдена една заедничка дефиниција. Горе-доле, не знам што е сега дефиницијата, меѓутоа, повторно е најверојатно во тој контекст, дека тие се некакви заеднички фигури кои треба да се прославуваат. Повторно јас знам каква беше тешкотија Свети Кирил и Методи да се заедничко цвеќе да се стави пред 20 и колку беше таму години, 25 години, а не па сега на тоа да го дадат и Свети Климент, и Свети Наум, и цар Самуил, и најверојатно и многу други личности кои се на тој список на заедничко славење. Можно ли е кај Бугарија да постои фрустрација од договорот од Преспа? Затоа што тоа е многу посодржински, многу посуштински, многу поконкретен договор. Па ја има таа фрустрација. Јас мислам дека дури таму и тоа беше мотивацијата за да се направи ова плюс со резолуцијата и со ова. Некако почна таму некои дискусии, гледате Грција со уцени и со закони што доби, дај да пробаме и ние така. И тоа сметам дека тоа е погрешен пристап, тоа воопшто не е така, затоа што прво, кога сакате да бидете пријател со некој, не треба да има уцени и закани. Треба и да... историските периоди се многу поразлични, со Грција... Приказната е друга. Е, сега, Васко, да се вратам назад, ајде пак до нашата македонска инерција, или не знам како да ја кажам. Ајде да се вратиме, не у моето владење, да се вратиме на периодот пред Букурешт, 2012 година, кога Джордж Буш сакаше... Да се реши и да не внесе. Ако ние тогаш влезевме во НАТО, постоеше ли проблем со Бугарија на ваков начин? Не постоеше. Значи, тогаш беше само таа декларација за пријателство. Бугарија беа задоволни со тоа. Требаше да бидеме, повторно кажувам, малку по-пријателски према нив настроени. Ние веќе немаше и не дискутираме за таа приказна. Значи, ние се случуваме со една таква ситуација, ќе заглавиме за некои прашања кои... Јас и понатаму сметам дека проблемот со Северна Македонија, додавката Северна Македонија, ни оддалеко не е толку трагична како што сакаат некои да ни ја представат во Македонија. Тоа сум го зборувал пред 25 години и не сум го сменил тој став до ден денеска. Да, вие беше... само таа дискусија не закачи и на калеми безброј други работи. И ние, ако сега го бавиме тој процес, утре Албанија ќе влезе во Европската Унија, таа ќе ни закачи нешто, други ден Србија ќе влезе, таа ќе ни закачи нешто и ќе нема крај на моето прашање беше дали имате совети до власта кај нас во Скопје, што да прави во следните недели? Па еве, нека направи обид да најде начин еве да се реши да се затвори уште некој прашање. Иако јас навистина сметам, значи според тоа што го слушам, учебниците се затворени таму до 6-7 одделение, така. А пет личности се решени. А некој решат, се дискутира, дискутира. Конечно може да се смени методологијата. Нека го се дадеше состави на страна, нека се поминат други 4-5 личности, да има еден список од 10 личности, да се каже, ова е затворено. А не знам што понатаму. Со Заев се гледате, се разговарате на овие теми? Па се видов во скоро време, се видов и нели разговаравме меѓу другото и за таа проблематика. Јас исто така се обидувам што можам да помогнам во целата ситуација. Не знам колку ќе биде... посета на Софија, поканет сте на телевизиско интервју. Да, ќе се обидам малку да направам едно лоби таму да им укажам на луѓето кои... Сега, знаете,
И таму многу луѓе се изложени на пропаганда, како што овде се изложени на пропаганда. Една од тие пропаганди е, сега ако се даде зелено светло, готово се е завршено. Бугарија се откажала од македонската историја. Мислам, не знам од каде, значи, значи понекогаш, знаете, кога пропагандно сака нешто да се работи, излегуваат прашања кои воопшто не држат, не пијат вода. И многу други такви некои, да речеме, моменти. Добро, толку е времето, помина 45 речиси минути. Ќе видиме какви ќе бидат реакциите прво по ова интервју. Веројатно ќе бидат пренесени делови во Бугарија, потоа и кога ќе отидете во Софија и ќе го дадете таму интервјуто. Предпоставувам, секогаш сте интересен и предизвикувате реакции. Па, Васко, јас сум со видел ова прашање многу одамна да ги отварам, за жал се немало слух. Меѓутоа, сега се надевам дека наистина јас сум на иста линија со она што го зборуваат високите државни представници денеска во Македонија и се радувам што Македонија направи една еволуција во тој поглед која не е измислена, туку е реална. Реална, значи ние не зборуваме нешто што треба да биде фалсификувано, туку нешто што било реално. И во тој контекст сметам дека навистина сега е шансата да станеме пријатели, да направиме чекори што не сме ги правиле со децени. Дали ќе го направиме тоа или ќе ја пропастиме оваа шанса, зависи од многу фактори. Благодарам што бевте мој и гости на гледачите на Алсат вечера. И благодарам за поканата. Одјавувам уште едно издание на 360 степени. Благодарам што бевте со нас. Ке се видиме повторно в понеделник од 22 часот. Пријатно.